Dobro večer. Мислам дека се помалку луѓе се во Македонија кои не мислат дека во оваа држава се соочуваме со заробено судство, со комплетна аномија на правосудните институции кои се под директна ингеренција на интересите на политичките елити. Тоа секогаш создава нервоза и кај обвинителите, и кај правораздавачите, кај судиите, но и кај граѓаните. Во тој конфликт, по правило, довербата ја губат правосудните органи. Тоа што во овој момент Македонија се наоѓа пред искушенијата на нефункционални институции, уште еднаш зборува за потребата да има некаков мониторинг на граѓанството врз општите политички, правни и демократски процеси кои се одвиваат под тензиите на бомбите и аферата со прислушувањето. Во светот, за време пред околу неполни 5 децени, двајца врвни философи, интелектуалци, едниот Бернард Расел, човекот кој ја создаде епохалната филозофска студија за западната филозофијата на западната цивилизација и водачот на екзистенционализмот, Жан Пол Сартер, го формира така начениот трибунал или Раселов суд, на кој мислители од цел свет, интелектуалци, дебатира за светските процеси во тоа време Виетнамската војна. По тој терк, некако почна да се развива тивко, но деновиме и јавно се промовира идејата дека во Македонија е возможно да се формира еден символички суд на правдата на граѓанското општество или како што е наречен Трибунис Цивис. На оваа тема, мои вечерашни гости се професор Ана Чуповска, доктор Ана Чуповска, адвокатот Наташа Трпеновска и Уранија Пировска од Хелсинскиот комитет. На почеток, како што вообичаено практикувам, сакам да ги замолам дел од моите гостинки да прокоментираме 2 до 3 актуелни случаи. Првиот е, денеска дефинитивно има промоција на Јанева со акт дека бара од судот за пуч да се изјасни и закажене термин. Што тоа значи? Дека после 20 дена ние ќе добиеме или обвинителен предлог, или повлекување на обвинителен од гонењето на Заев. Добро вечер. Значи, во конкретниот случај се работи за судски предмет, кој што е предаден во специјалното јавно обвинителство, но во фаза на веќе поднесен обвинителен акт, кој што е на правна сила и во фаза на главна расправа. Имајќи во вид дека се работи за доста сериозен и обемен предмет, по моје мислење, специјалниот јавен обвинител побара време за да може да изврши увид во списите, доказите кои што се во подкрепа на поднесеното обвинение, како би можел во законски предвидениот термин да донесе така наречена јавно обвинителска одлука. Тоа значи дека во ова фаза во која што е преземен предметот, јавниот обвинител може да одлучи дали понатаму ќе постапува по тој предмет, ќе го видоизмени обвинението или пак конечно може и да се откаже од гонење. Значи, ова е период на согледување, ценење на сите докази и носење на така наречена јавно обвинителска одлука. Колку за Јанева претходните сознанија на обвинителството се основа или не мора да води сметка за тоа? Во секој случај, ако ништо друго од колегијални причини, секако ќе води сметка и ќе посвети внимание на сите докази и целокупната постапка која што била водена претходно, но сепак ќе назначам заради специфичноста на низината положба, а и општото внимание за овој предмет не е врзана, значи не е врзана со некаков законски пропис, да мора да го следи она што е веќе поднесено од страна на јавното обвинителство. Пировска, зошто имаме тактизирање? Ниту Заев ги дава бомбите на Јанева, ниту пак парламентот и ги одврзува дефинитивно рацете со така речениот дополнителен акт, закон за обезбедување услови за вршење на функцијата на специјалните обвинители. Па мислам дека не би требало да бидеме изненадени од тоа дека Јанева и понатаму се соочува со пречки за да може потполно и целосно да извршува својата функција, што од самиот почеток беше јасно, дури при изборот нели на незиниот тим и сето тоа што се случуваше со извршувањето на незината функција, дека ќе се соочи со пречки и дека очигледно е дека власта сака да го одолжи на некој начин
незиното започнување со целосно функционирање, па и носењето на незините први одлуки. Јас не би можела да коментирам што се однесува до лидерот на опозицијата, бидејќи мислам дека би било шпекулирање да кажам сега зошто не го дава материјалот на Јанева. Мислам дека е многу поважно прашањето зошто власта на Јанева не го овозможува тоа што е зацртано во договорот од Пржино и на крајот на краиштата и она што е коментар и забелешка во извештајот на Прибе. Вие знаете дека договорот од Пржино во неколку наврати беше коментирано и експлицитно кажано од страна на меѓународната заедница дека мора да се спроведува во согласност со коментарите, забелешките и сугестиите во извештајот на Прибе. Со оглед на незина важноста од овој ново востановен орган, специјалното јавно обвинителство, јас ценам дека ова е еклатантен пример на попречување на незината работа и јас се надевам дека сепак Јанева ќе излезе многу брзо со одредени конкретни резултати, бидејќи мислам дека е тоа она што јавноста го очекува и мислам дека токму започнувањето на постапките за да речам чистите случаи од бомбите кои што ги слушнавме може да донесат одредена разврска во целата политичка криза. Ако го делам оптимизмот на Пироска, ја не го делам тој оптимизм, тогаш може да ви падне во вода тезата дека граѓанскиот трибунал е формиран со мотивација за мобилизација на граѓанското јавно мислење, затоа што македонското општество мора да се соочи со својата мрачна страна и со дијаболичните екзибиции кои никако не смеат да бидат заборавени. Тоа е на одреден начин едно предоје на доктор Ана Чупеска. Иако поштувани гледачи, мора да бидам личен. Таа е керка на мој голем пријател Владимир Чупески, починати Владимир Чупески, кој беше врстен интелектуалец, во еден период и колега, кој имаше многу нерв за контроверзните критики, се надевам дека круша под круша паѓа. Чупеска, кога и со каков мотив граѓански трибунал? Па убаво ова го цитиравте, баш така. Значи, мотивот е да се јавноста да се соочи со потребата од тоа да се приспита што е тоа правда, односно да реанимира правдата која што во Македонија во последно време не можеме баш да ја видиме, бидејќи општеството е во еден таков страшен морален пад кој што создава меѓу другото и правен вакуум, па од тука овој суд се гледа како елемент на soft power, односно на, пардон, простата за изразот, на мека моќ, елемент е на транзиторна правда, како што кажавте, убаво нагласивте предходно, не е сега прв пат дека во Македонија ова ќе се случи, се случило порано, ќе се случува и во иднина, предпоставувам. И во многу европски земји потекува да, на Василовиот суд се формира. Италија, дури во Јапонија, да. Во Азија, има еден суд сега, тоа е најновиот е, во врска со инвазијата на Ирак, каде што, например, се преиспитува целата улога на дури и на мултинационалните корпорации, нивното учество во нападот на Ирак. Сега се разбира, нашиот суд нема такви, ќе биде малку поскромна варијанта. Тоа неформален, во зависот, неформален, неформален е, меѓутоа постои, важно е да се знае дека вакви судови се транзиторна алатка, значи алатка на транзициска правда и постојат само за вонредни околности, бидејќи треба да бидат етички субјект и да ја реанимираат јавноста во поглед да се активира што е можно повеќе во насока на одново поставување на вредностите кои сме се потребни на секое општество, да оно има некаква еволуција, да не оди во регрес, се разбира. Нашето општество е зрело за една таква ситуација. Посебно е важно, важен аспект на овие елементи се така наречените криминали на молчењето или crime of silence, се вика тоа. Тоа е цела една субдисциплина во рамките, би рекла, на овие концепции. Апропо на молчењето, која се работи за Расел и за Сартер, кој го собраа кремот на интелектуалните мислители на западната цивилизација, да се симнам на малиот микрокосмос.
и гледате одважни интелектуалци во академската средина кои би можеле да бидат промотори на едно критичко обсудување за декаденцијата во општеството во овие 7-8 години, особено после прислушувањето и бомбите? Видете, она што се случува со интелектуалецот во нашето општество, би рекла дека извршен еден интелектуален геноцид, од причина што пасивизирани се имено интелектуалците, прво поради тоа што владе еден антиинтелектуализам кој е перманентно присутен, тоа е постаното етикетирање кој каде припаѓа, се врши таква пропаганда да луѓето се сметаат за пријатели и непријатели на Македонија, поготово непријатели се оние кои што имаат критички став према стварноста, кои што го преиспитуваат општеството. Значи, една причина е стравот и климата. Втора причина е клиентелизмот, кој што исто се присутен. Па така многу од интелектуалците, за жал, имам впечаток дека се биле подкупени на известен начин. Не мора да е тоа со пари, меѓутоа со определени позиции. Третата причина е тоа што немаме традиција на групирање интелектуално, немаме забивање на интелектуални редови. Може да не сме имале вакви ситуации како сегашната, па да треба да се забијат редовите, меѓутоа Трибуни Цивилис има намера токму тоа да го направи, да ги забие редовите во насока на одново реанимирање на правдата. Правда мора да има. Правото и правдата се два различни поими и правото мора да има елементи на правда. Право, неправедно право, не е добро право. Трпеновска, дали ова, како обш суд на јавноста, на јавното мислење, може да изврши пресија, што на одни начин би можело да ја загрози исто така наречената, условно кажам, очекувана независност и непристрасност со судовите, и колку тоа јавно мислење воопшто има влијание, то јавен интерес, врз целиот пристап на судиите на обвинителството во овие мигови во кои сега се соочуваме. Или се уште живееме во под обсесија дека ние имаме способни обвинители и судови, а имаме формирано специјално обвинителство. Во секој случај одлуките кои што ќе ги донесе овој граѓански трибунал или граѓански суд ќе имаат определено влијание како во рамките на структурите во Република Македонија, така и надвор. Меѓутоа, тргајќи од историската поставеност на ваквиот вид на граѓански судови, тие секојпат се занимавале со занемарени, а морално важни теми. Значи, овој трибунал работел, како што рековте вие, пред скоро 50 години. Првата, да речеме, тема или првиот случај биле настаните во Виетнам. Така. Подоцна на овие судови кои што се формирале во други држави, работеле на некои теми кои што никој пат не биле блиски со дневната политика во собствената држава, туку се занимавале со некои сосема други теми, како да речеме Ирак, Пакистан, еве да речеме сега последниот интерес во Украина и така натаму. Од овие причини, по моје мислење, не треба премногу да се очекува од овој граѓански суд. Прво треба да се свати точно што е неговата улога и што е целта која што сака да се постигне со него. Во секој случај, за мене идејата за формирање на еден ваков трибунал е позитивна, ќе ги раздвижи граѓаните на Република Македонија, пред се ќе ја раздвижи интелектуалната сфера, на начин што определени состојби ќе се гледаат во едно поинакво светло, определени факти, докази, општо познати работи ќе се мерат, да речам, во една поинаква постапка и во секој случај заклучоците кои што ќе произлезат од овие така наречени судења, како што е вообичаена пракса, се испраќаат не само на домашните, туку и на меѓународните организации и заедници. Имајќи во вид сензитивната положба на Република Македонија на меѓународно ниво во моментов, ценам дека е од исклучителна важност едно согледување на интелектуалната сфера во Македонија за актуелните состојби, дека може само да допринесе, а не да влијае на редовната работа на, еве конкретно, специјалното јавно обвинителство. Значи, тука треба да стане многу јасно, не само за интелектуалците, туку и воопшто за народот, дека овој суд не може да ја земе работата на легално избраните институции во Република Македонија. Како што впрочем стојат дилемите за специјалното јавно обвинителство, при тоа имајќи во вид, ние сепак имаме јавно обвинителство кое што е организирано согласно Законот за јавното обвинителство и другите закони, како што имаме редовен суд, значи, овие институции понатаму треба да се функционираат и постојањето на овој граѓански трибунал
не треба за нив да значи дека тие треба да намалат или да се воздржат од работење и преземање на работи кои што им се дозволени со закон. Еве тука се двете иницијаторки, две од повеќето иницијатори. Може да го кажам исто да се надоврзам да. Само. Ја значи, дека... зошто за мене е важен овој трибунал? Знаете, ние сите ги слушнавме бомбите. Јасно е дека мора да постои, значи овој суд не постои заради кривично-правната материја која што содржи прислушувањеот материјал. Ние сме свесни дека тие треба да бидат во надлежност на конвенционалните судови. Меѓутоа, да не заборавиме, во овие 10 години не беше направена само деформација на институциите или дерогирање на институциите и нивна окупација од страна на власта и користење како нивни инструменти за добивање на политички, за остварување на нивните политички интереси. Беа разнишани критериумите за вредност, морал и етика. Она што ние сметаме дека треба да го даде овој суд, да ја исполни таа димензија која што недостасува на граѓаните. Затоа што ние низ разговорите видовме нешто друго, слушнавме нешто друго, слушнавме каков е моралот, какви се размислувањата на челните луѓе, значи на оние кои што се наоѓаат на позиција да треба да им помогнат на граѓаните во остварувањето на нивните права, и притоа вие гледате дека тие луѓе воопшто немаат ниту сенс за човековиот живот, а камоли за различните етнички заедници и, после... и за сите различности кои што се присутни во Република Македонија. Чукарски, кој би бил првиот предмет, ако можам така да кажам, кога во среда во направен факултет ќе се собере ова волонтерска и ентузијастичка група која треба да биде, да речем, условно некој нов глас, ајде не речем совест на некоја интелектуална и академска заедница? Па, првата сесија на симболичкото судење на трибуни Цивилис ке се бави, за жал, со убиството на Марте Нишковски. Односно, за скривањето на убиството на Марте Нишковски. Па не за жал, ја би рекол за среќа, зашто тоа дефинитивно... Па за жал, мораме со убиството да се бавиме. Дефинитивно ќе значи разобличување на моралната декаденција за која зборува Пировски. Тоа е и целта, именно. Со тоа што, да се надоврзам на уранија, моралните и политичките одговорности ќе бидат приоритет во однос на ова, бидејќи сепак станува збор за пад на општиот човечки морал, а не само на функционерите и нивното однесување. Така што оваа димензија ќе биде далеку понагласена, отколку, да речам, кривичната одговорност, која што ќе си ја нормално редовните судови, меѓутоа не значи дека нема да се со ова би требало, очекуваме дека ќе биде сепак некаков притисок да се ја доработат работата во однос на овие конкретни предмети. Дали можете да бидете индикатор дека со јавен збор, со отворена дискусија, може да извршите пресија, дури на Груевски, кој е премиер, кој оди од село у село и се соочува со народ, да се соочи со оние што го избираат, со парламентарците и пред камери да зборува за веродостојноста на исказите од прислушуваните разговори. Дали може тој пресвр да се направи? Видете, да ви кажам, оно што јас како го разбирам процесот, јас... Груевизмот или Груевски го разгледувам како симптоматологија на едно болно општество. Значи, не е само проблем Груевски. Целата јавност е проблем. Како што кажавте, каде се интелектуалците, каде се другите, што е со новинарството, што е со целото општество. Општеството самото е, треба да се соочи со себе. Оваа иницијатива има намера да ги отвори прашањата кои што ги бутаме, условно кажано, ги бутаме под тепих. Не велам дека Груевски не е одговорен. И како е одговорен заедно со целиот естаблишмент. Меѓутоа, не значи дека другите важни фактори, цивилното обштество, например, е многу важно. Цивилното обштество е широк поим. Оно вклучува од црковна организација, универзитет, до адвокати, лекари, струкови дејности и така натаму. Адвокат Трпеневски. Сите се битни. Има една работа која овде веројатно сум направил едно 20-30 дебати врзани со прислушувањето, но ја следев и ова дебат околу доминацијата на јавниот интерес наспроти правосудниот систем и така натаму. И сега мене ми се отвара една би реков чашиска дилема.
Што е јавен интерес во однос на оние тајни прислушувани разговори кои не се објавуваат? И зад кои стои, например, како што вели Пировска, декаденција етичка, каде што, например, би можеле евентуално од тие прислушувани разговори да добиеме слика за семено насилство, што е екзактно кривишно дело, или за модели на пресија во нарушување на лојалната конкуренција на пазарните услови. Или, например, рушене космос, дали? И тоа експресно, огромно здание. И ако се придржувам по тие паралели, констатирано е дека е незаконски антрето, односно терасата на ВМРО-ДПМНЕ, па никој не, се уште не употребува таква насилничка и булдожерска правда. Што вие мислите? Што е во овој момент преференцијален јавен интерес? Приватноста или јавноста на тацна, за да може да се види како функционира јавно и приватно една политичка елита? Знаете што, интересно е што јавниот интерес како категорија, иако е присутен во Уставот и во низа закони, не е дефиниран. Значи, не постои дефиниција што е тоа јавен интерес. Во Законот за заштита на приватноста и во Законот за заштита на укажувачите постои еден исклучок во првиот закон, дека тие материјали може да се не треба да се објавуваат освен ако служат за заштита на јавниот интерес, а во вториот закон постои некаква дефиниција на јавниот интерес која што дава едно пошироко објаснување што значи тоа јавен интерес. Значи, од материјалите кои што ние ги слушавме, може да се види дека и во неврзани разговори, приватни разговори, постојат индиции дека определени кривични дела се сторени. Имајќи ги во вид началата на кривичната постапка и она што е уредено со Законот за кривична постапка, дека доказите кои што се употребуваат во една постапка кривична особено, треба да бидат стекнати на законит начин. Значи, овие материјали кои што излегува во јавноста, не треба здраво за готово да се земат за доказ, но во секој случај тие представуваат определена индиција дека определено кривично дело се планирало да биде извршено или пак е извршено. Тоа не го запира, така? Барем ако добро прочитав една статија од Тупанчевски и Кипријанова, дека индициите, така? Не го запира процесот на истражување на постапката за сомнеж. Оти ние велиме дека овие се незаконски, а има индиции. Што е тука јавниот интерес, дека се незаконски или дека има индиции за сериозни прекршување на правниот систем, на демократските начела и така натаму? Значи, ова што велам незаконски, на незаконски начин, значи дека сами по себе снимени материјали не може да представува доказ врз основа на кој што ќе се заснива една пресуда против определено лице за определено кривично дело. Но, доколку од овие разговори произлегуваат индиции, секако, дека тие треба да представуваат интерес на јавниот обвинител и обичниот, а и специјалниот јавен обвинител, за да се впушти во понатамошно истражување. Дали оно што било планирано е реализирано? Например, дали еве рушењето на космос има некоја позадина? Потоа упадот во изборите, во гласачката машина, дали тоа исклучување на лифтови на вистина се случило или не се случило? Дали на вистина се луѓе носени од пустер, дали е на вистина гласано, дали тоа имало влијание на гласачкиот процес и така натаму? Знаете, за сите нас овде е познато дека јавно обвинителство може да работи и под допрен глас. Значи, овие индиции што произлегуваат од снимените разговори не да заслужуваат внимание, особено внимание, и тие треба да бидат стартна основа за понатамошно истражување. Јас не велам дека една постапка треба да се покрене или пак една пресуда дека треба се заснива на вакви снимени разговори кои што може да бидат приватни, може да бидат и службени. Но во секој случај јавното обвинителство треба да биде поттикнато да истражува и понатаму, не само јавното обвинителство, и органот за внатрешни работи. Значи, јавен интерес може да се дефинира се она што е од поширок значај. Значи, од поширок значај е доколку во приватниот разговор, да речеме, еве мој кој што е снимен, се изнесени определени лични приватни мои работи, но е засегнат и интерес на една поголема група на луѓе, поголема заедница, што значи дека тие делови од разговорот дефинитивно треба да бидат истражени од јавното обвинителство, па доколку резултатот укажува на извршено кривично дело, да се покрене со одветна постапка. Има тука една работа која е повторно врзана со дилемата од политичкото реагирање на власта. Познавајќи го моделот на препад на Груевски, што ако ви се случи Груевски да дојде на трибуналот и да се соочи со академската или јавното соочување на аргументите проет контра
неговото владење или или бомбите. Па може како сведок да дојде ако сака. Па добро. Да сведочи. Ако што ако дојде? Јас не гледам зошто би имале ние проблем со тоа да дојде Груевски. Груевски е инволвиран во случајот на на Мартин Нишковски. Така? А би го повикале на пример како граѓански трибунал за сведочење? Не. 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 Затоа што мислеа дека е инволвиран, затоа што прво затоа што ние ќе излеземе од контекст на она што значи симболичен суд. Значи ние тука зборуваме за политичка одговорност, за морална одговорност, етичка, ако сакате, и за враќање на правдата, како да кажам, значи да граѓаните повторно почувствуваат дека правдата може да биде видлива. Тоа нас ни недостасува. Тоа недостасува, генерално им недостасува на граѓаните. Ние сметаме дека со тоа што ќе го изнесеме како една морална декаденција, како што кажав, како една генерална ерозија на моралот и етиката, дека на некој начин ќе представува некаква морална сатисфакција за сите граѓани кои што овие 10 години, освен што се чувствуваат правно несигурни, по однос на тоа дека имаме неефективни институции, не чувствуваат дека правдата е достижна. Да, нашата одлука нема да значи дека утре Груевски ќе заврши во затвор. Нема да значи тоа. Не, ама има но ќе една... значи и разобличување на една димензија која што може би во која што во конвенционалниот суд нема да биде. Да речеме разобличена. Употребите една квалификација за политичка одговорност. Да. Генерално во демократски општества политичката одговорност се дава пред институции, се поднесува пред институции и пред гласачкото тело. Вие трибуналот би била совест во која смисла дека треба Груевски да се замине и да не ја води кампањата, да се замине воопшто од политичката сцена, бидејќи општеството, како што велите, го доведе до поделби, до аномија на институции кои не функционираат. Вие денеска имате, например, еве вас ве прашувам, имате контравезни реакции. Од една страна, прислушувани разговори, не знам дали го имаме тука, кај што велат личните карти у Струмица од печати и така натаму. Денеска парадоксот е тоа што не е важно дали се фалсификувани. Тука е важно дека се фалсификувани од СДСМ, а во суштина иницијалната каписла е фалсификување на лични карти за гласачка злоупотреба. И сега што е тука јавен интерес? А што е тука тајна политика? Во секој случај јавниот интерес е заштита на изборниот процес. Тоа е дефинитивно јавниот интерес. Се слушна многу контраверзни реакции или истражувања или заклучоци на темата на фалсификуваните лични карти. Сметам дека во оваа фаза е несериозно да се коментира што и како е, но во секој случај дефинитивно јавниот интерес е да не се повтори доколку било така и да нема такви пречки и такви влијанија врз изборниот процес кој што не очекува наредната година. Значи, а ја да ги абстрахирам, дури фалсификатот на пасошите и на... Ние новинарите регистриравме, така речени пустец ешалони. Така. Луд човек не може да перцепира дека во станот 35-40 квадрати може да живеат дури и во една соба 50 луѓе. И сега што е тука моралноста, а што е тука политичката играрија? Нема тука моралност или политичка играрија. Значи, тука зборуваме за сериозно нарушување на правниот систем. Тука зборуваме за сериозни кривични дела кои што се извршени од определени поединци, заедно или од страна на повеќе лица. Може да бидат организирани од некаква структура. Директни извршители може да бидат едни лица, поттикнувачи или помагачи, други или трети лица. Значи, целокупниот овој процес, ваков кој што е изнесен и представен, мора да биде предмет на темелно истражување. Нема дилема тука. Наистина да тема уште коментар. Злосторничко здружување. Да? Апсолутно. Злосторничко здружување. Ако ме прашувате надвор, значи, кога зборуваме, не зборувам сега за цивилис трибунас. Ние си имаме работа со злосторничко здружување. Зарем бомбата во која што се говореше за изборната измама не представува јавен интерес. Кој нормално е дека во и заради тоа и постојат меѓународни стандарди зошто се заштитуваат вистлблоерите, нели? Сликачите, значи, затоа што јавниот интерес преовладува во овие. Шуперска нема додата, значи, подневната реакција, бидејќи Мартин Нешковски е практично случај кој е дел од ова општ амбиент во овие 7-8 години,
но тоа не е сега акутен мик на, на политичката реакција. Така е. Напротив, значи, не, воопшто нема да се бавиме со дневно политичките сензибилности. Што би можеле да произлезат како резултанти? Важно е јавноста се соочи со сите аспекти на правдата. Тоа е најважно. Јавноста да биде соочена со аспектите на правдата. Што ке ни се на нас избори? Комисии со слушувања разноразни концептуални перформанси, би рекла, што ги прават во рамките на системот, условно кажано. Ако правдата не го види светлото на денот, што ке ни се на тие работи? Ние мораме да одново да воспоставиме неа. А само можеме да воспоставиме ако се собереме во ваков контекст. Да не забораваме дека овие документи од овие да судења ќе бидат документација, архива. Сега сакам баш тоа да, да кажам. За едно време. Целта не е да се судат колку да се осудат. Целта е да се документира едно време, историски важно, мислам, јас до тоа што го знам во Македонија и во светот, ретко кога вакви ситуации настрану. Не дека немало, меѓутоа ова е ситуација од историска важност и која мора да биде документирана. Во историјата, во другите земји, вакви работи се документираат и ние тоа ќе го документираме. И во другите земји политичарите даваат да, оставка. Добро, да. Бидејќи ние не го немаме, сега... тоа мораме и на ваков начин да го разумеме. Еден дел од политичарите дадоа оставка, но мислам повеќе... Принудна оставка. Добро. Поштувани гледачи, и натаму ќе бидете на тема прислушувањето, јавниот интерес и граѓанското будење преку трибуналот. Граѓанскиот трибунал, Ана Чупеска, Уранија Пировска и Наташа Трпеновска, ЕПП се враќаме. Се формира граѓански трибунал, неформален и морален форум за кривичните злодела во Македонија. Дали и како јавноста да им суди на премиерот и владините финансиски и политички манипулатори? Има ли интелектуални и слободарски капацитети во заробената академска средина? Нобеловецот Бертран Расел и неговиот Париски трибунал, мотив и за судот на граѓанството во Македонија. Адвокатот Трпеновска од Хелсиншки Пировска и еден од иницијаторите заедно со неа доктор Ана Чупеска на формирањето на македонскиот Раселов суд би рекол, односно на граѓанскиот трибунал кој во среда почнува со првата дебата на правниот факултет и како што Чупеска рече посветено на истражувањето на сомнителните околности за убиството на Мартин Нешковски. Она што адвокат Трпеновска сакам да ја прашам, а тоа е јавноста во судските процеси, особено во овие специфични, каде што обвинителството и специалното обвинителство ќе мора да изведе и класифицирани информации, да изведе и политички јавни личности, носители на власта, и да се соочиме всушност меѓу балансот. Што е заштита на класифицирани информации, или како што тоа вели професор Калајджиев, изигрување на контролата на јавноста во овие процеси може да биде токму овој модел. Класифицираните информации да ја исклучат јавноста од судските процеси. Значи, во нашата кривична постапка, началото на јавност е едно од началата кои што се столбови на кривичната постапка. Значи, по правило, во сите постапки јавноста е вклучена, токму од причини да граѓаните на државата бидат информирани правилно и целосно околу актуелните еве и правосудни процеси. Исклучувањето на јавноста во судските постапки се прави по исклучок. Значи, за да дојде до исклучување на јавноста, председателот на Советот треба да донесе посебно решение и во него да ги образложи причините зашто јавноста е исклучена. Причина за исклучување на јавноста е една од другите покрај повредите на личниот интегритет на учесниците во постапката е и постоење на класифицирани документи кои што се употребуваат во кривичната постапка. Само еден момент, може на пример тоа да биде парцијален дел, на пример во моментот денот кога се изнесуваат класифицирани безбедносни информации, таа да биде затворена, другиот дел да биде отворена од постапката. Може, дефинитивно може. Значи, на она рочиште на кое што ќе се изведува некој документ кој што е класифициран, како државна тајна, воена тајна и така натаму, во тој момент, додека се изведува тој доказ, се изнесува јавноста и оние кои што остануваат во салата се предупредуваат дека се изнесува класифициран документ и дека се должни се оно што ќе го чујат за текот на рочиштето да го задржат за себе и дека тоа представува тајна. Во последно време се актуелни овие постапки во кои што се изнесуваат класифицирани документи и од таа причина зголемен е бројот на
добивање на безбедносни сертификати за пристап кон така наречените класифицирани документи. Во пракса има доста адвокати кои што поседуваат легитимација и слободен пристап до класифицирани документи. Еве да речеме, јас сум носител на легитимација за пристап до државна тајна, значи до највисок степен на безбедност. Така да, класифицираните документи не смеат да бидат пречка во целата постапка да јавноста биде навремено и целосно информирана околу текот на постапката и доказите кои што се изведуваат. Например, во еден сет на материјални докази може да биде само еден класифициран, а другите да бидат од нормален тип, со, значи може да имат пристап сите присутни во салата. Исто така се поставува и прашањето кој врши таа класификација и од кои причини, но во исто време се поставува и прашањето за декласификација на документите. Значи, не значи дека ако еднаш класифициран документ, тој останува вечно таков. Прво, со протекот на времето, документите се декласифицираат, бидејќи се намалува интересот за определена работа. Друго, определени документи може да се декласифицираат и по барање на јавниот обвинител, на судијата во постапката и така натаму. Значи, органот кој што ја врши класификацијата може да изврши декласификација. Во секој случај, не може генерализирано да се зборува на оваа тема, туку зависи. Секој документ поединечно, во зависност од содржината која што постои во него и она на која што упатува заради класифицираноста, треба се третира поединечно. Имам значи, уште една практична дилема врзана за целата постапка. Дали на почетокот на судскиот процес, предполагам, ќе се бара вештачење за веродостојноста на гласовите и на тонските вибрации или на аудиозаписите за личностите за кои зборуваме? Дали тоа ќе биде клучен фактор да се каже дека, да, точно дека Груевски е тој што ја дава таа наредба или за што се информира? Бидејќи, слушам во парламентот, меѓу другото, на анкетна комисија тоа би требало да биде едно од централното прашање, а тоа е дали тоа што го објавувате е вашиот глас и веродостојно. За разлика од тоа, во случајот на Македонска банка, каде што не беше дозволено да се изврши вештачење на веродостојноста на аудиозаписот. Така. Значи, анкетната комисија е една специјална комисија која што е формирана исклучиво со цел да се утврди евентуална политичка одговорност на функционерите. Значи, заклучоците од ова кои што ќе произлезат од расправата во анкетната комисија не може да се употребат за било каков друг тип на одговорност. Граѓанска, кривична, материјална и каква и да сакате. Значи, токму затоа во оваа анкетна комисија се повикуваат оние лица чии што гласови се посочени или препознати во текот на разговорите, првенствено се произнесат дали тој глас е навистина нивни и дали овие разговори се автентични или не се автентични. Е сега, имајќи во вид дека оваа анкетна комисија е формирана еве за определен случај, таа има свој деловодник за работа, меѓутоа нема некои свои строги правила на кои што треба да се држат оние кои што се повикани или оние кои што се членови во комисијата. Доколку некои од повиканите, ако што беа легитимирани со име и презиме во текот на објавување на материјалите од прислушкувањето, не спори автентичност на определена снимка, во тој случај нема потреба од било какво вештачење. Значи, вештачењето треба да се појави како алатка на овластениот тужител, на оној кој што гони, на органот за прогон, сега специјалното јавно обвинителство, доколку од учесниците во овие снимени материјали се тврди дека се работи за неавтентични, креирани, сечени, лепени и така натаму. Германски експерти рекоа дека се автентични, дека не се работи за ова. Како трибуналот ќе врши пресија за јавност, за достапност на овие судски процеси пред очите на јавноста? Зошто ми се чини дека од тука ќе почне разврската на демократските процеси и на јакнење на капацитетите на правосудните системи. Мислите конкретно на специјалното обвинителство? Не, на процесите за прислушување, бомбите и така натаму. Како вие ќе вршите влијание или мислите ли дека може да извршите некоја пресија судо да не ги затвара овие судски процеси? Видете, сега ова од една страна е дневна динамика, сега ние со ова се соочуваме конкретно, еве треба се најсвежите работи.
Од друга страна, има, од, една, и, од тука има и потреба, пошто е многу важно. Меѓутоа, целта на судата е, да повторам, документирање на оно што се случува во цели, случуваше и што ќе се случува во целиот период. Во овој момент сметаме дека прво и основно треба да биде тема, прва и основна тема треба да биде Мартин. Ке дојде време и за тоа, предпоставувам, кога и оваа тема ќе биде отворена, зашто се скривало, кој скривал, што правел, зашто правел, и за тоа ќе има сесија посебна, меѓутоа не можам да кажам дали ќе биде тоа во јануар, февруар. Во овој момент приоритетни е Мартин. Јануари, февруари, март. Како што ние динамиката би сакале ние сега така планираме еднаш месечно да судот нема да биде затворен да за јавност. Ние планираме не, и тоа што ќе биде за, и за... За ова што е другово, што е затворено од јавност, не за нас. Ке имате свој мониторинг, вие, например? Па јавноста не е мониторинг, сите медиуми се поканати. Значи, овој суд за граѓаните. И од јавноста и ќе биде збора, креиран. Дали вие ќе бидете дел од екипите на монетирирање, например, на судскиот процеси за бомбите против Зае, против Груевски и така натам? Не, ние... Не, немаме ние такви, не. Не, дефинитивно не. Други невладени организации си го имаат мандатот за такво нешто. Например, еве, Хелсиншкиот комитет ги мониторира судските постапки. Мислам, не би требало сега да ги мешаме работите, затоа што на вистина не ни е целта да замениме улогата на конвенционалниот суд. На оној кој што ќе треба понатаму да утврди кривично-правна одговорност. Овдека, овој суд има друга улога. Правдата и разобличување на ерозијата и на моралот. За да се документира. И заради документација. Не смее да се заборави ова што се случуваш. Добро. Поштовани гледачи, уште еднаш околу трибуналот и јавниот интерес. Во Институтот за комуникации деновија се одржа дебата на јавниот интерес врзан во правосудниот систем и тамо се дебатираше врз основа на сознанијата на адвокатот Хаджи Зафиров и професорката Дивна Илич. Она што ме интересира Трпеновска е, го почнаме на почеток, но да ја завршиме со поента. Што е нивото на приватност наспроти јавност? Што е, например, ако се случи дека во разговорите има индикации за оно што го реков ја за аморалност, за за семени насилство и така натаму, а тоа се чува во бомбите и затоа што од тоа после дефинитивно ќе покажеме дека сме морално еродирано општество, ама дали тоа сега ќе го бидејќи во оваа дебата се спори и се спорат и законските решенија околу јавниот интерес и приватност. Значи, во секој случај, во било каков материјал, пишан, снимен и така натаму, ако постојат индикации за можно извршено кривично дело, приватниот интерес се става подолу од јавниот интерес. Така. Без исклучок. Доколку се работи за пропишано кривично така. Дело, затоа што јавниот интерес е дефиниран првенствено во Уставот на Република Македонија. Понатаму, законодавната власт преку своите закони го штити тој јавен интерес на начин што ги ограничува правата и слободите на поединецот. Е, доколку определено поведение човечко е ставено како недозволено во рамките на кривичниот законник, истото представува кривично дело, тогаш веќе за приватноста не дискутираме, туку истражуваме дали постојат индикации и дали евентуално кривично дело е извршено за да се обезбедат докази за истото да се процесуира. Тоа е јасно. Да, освен тоа, јавните функционери не се приватни индивидуи како вие и ние тука што се седиме, туку те имаат уште поголема одговорност во овој дел, затоа што имено ние ги платјаме од парите, така, данок што платјаме. И од тука се стопати треба, односно треба да бидат стопати поодговорни од колку било кој друг регуларен граѓанин. Многу немојте да ме компарирате со политичката елита. Не, напротив. Јас имам тукава тежина и трема пред секој јавен настап, што ќе изговорам, иако сум остар критичар. Напротив. Што мислам дека ме запоставувате во однос на вредноста на новинарството. И не сум убеден дека новинарите во Македонија немаат интегритет. Не, не реков јас тоа напротив. Јас сосема спротивното го реков. Направив
една диференција специфична во специфична разлика направив помеѓу јавните функционери и приватните лица, јавни личности се друго, а јавни функционери се друго. Јавниот функционер зима плата која што ја платиат граѓаните, така? Од тука треба да бидат поодговор, далеку поодговорни за нив. Скоро би рекла, треба да се укине, па видете, Саркози, Берлускони, Оланд, па дури и Глигоров, да не ги редам сите други, ако се во прашање афери. Поготово ако промовираат известни наводни демохристијански вредности, тоа би требало да се знае, бидејќи не довелемо заблуда кога сме гласале за нив. Апсолутно. Има една ситуација која кога Уставниот суд расправаше за 24 септември, декември, пардон, и кога судиката Габер Дамјановска го издвои своето мислење во однос целокупната постапка, со една дилема баш врзана околу прашањето на потребата ги остранија новинарите поради безбедносни причини, но не и оние што биле по ходниците, што биле по другите канцеларии на брифизите и така натаму. И што е наважно, таа отвара скепсата околу целисходноста на проценката за тоа дали новинарите треба да бидат исклучени, кои се практично фронтмени на јавниот интерес и фронтмени на јавното мислење. Дефинитивно. Дефинитивно. Судијата Габер има честопат издвоени мислења од Уставниот суд, но видите парадокс, седниците на Уставниот суд порано беа дозволени за новинарите и за јавноста, сега се затворени. И за тоа беше поведена иницијатива да се испита дали таквата одлука на Уставниот суд е противуставна и противзаконита, но по таа иницијатива не се расправаше. Тие го сменија деловникот што е нивен мини устав. Така е. Иако ние бевме сведоци во ова посттранзицијски период кога јавните расправи пред Уставниот суд беа телевизиски соочувања на проект контра на иницијатори. Тоа е новитетот на новата председателка и новиот состав на судот. Значи, точно и ние, например, секогаш сме присуствувале на тие седници. Ние се уште присуствуваме. Меѓутоа, јавноста, камери, телевизија, тоа веќе е недозволено. И ние реагиравме, Хелсинскиот комитет реагираше, мислам дека апсолутно дека тука и се повредува слободата на информирање. Истото беше случајот и со 24 декември. За мене нема дилеми дека тоа издвоено мислење на Габер е единственото кое што беше да кажам, релевантно во случајот. Бидејќи иницијативата беше одбиена на никаква основа, мислам, сосема се знае дека постоеше пристрасност. Еве уште еден круг на реклами и ќе влеземе во завршницата со неколку поенти од дебатата. Што значи јавноста? Колку судовите ќе бидат отворени за овие исчекувани кривишни дела и кривишни процеси за бомбашките случаи и за присушувањето? И се разбира појавата на Македонскиот трибунал или Раселовиот суд како граѓански глас за демократија и праведност. Трпеновска, Чупеска и Уранија Пировска се мои вечерашни гости. За крај ќе ве ископчам малку од статусот за кој разговараме, да ве внесам во помалку провокативната и повеќе интересна сфера на нашите гледачи. Што очекувате? Трпеновска, блокада на и натаму на специјалната обвинителка, обструкција на Груевски до степен да тактизира со повлекувањето, една исто така обструкција од Заев да не ги предава бомбите, и нека се до тоа може би ќе заврши како една голема политичка решамонијада наместо правна разврска. Искрено, обструкциите беа очекувани. И од едната и од другата страна. Бидејќи се наоѓаме во многу специфичен момент и самото воведување на ова специјално обвинителство во форма на законски пропис е една непознаница за сите нас, особено за нас од правната фела. Така да никој не очекуваше дека се тоа ќе оди глатко, самото донесување на законот, другите пропратни закони, акомодацијата, предавање на материјалите, финансиски средства и така натаму.
Лично мислам дека ова е престрашно за да остане неразрешено во еден во една нормална правна постапка. Мислам дека тоа нема да се дозволи и од оние кои што имаат активна улога во домашниот процес, а и од страна на меѓународната заедница. Очекувам дека ќе има една правна завршница, каква и да е, но при тоа треба да се има во вид сензитивноста и можностите, не само на специјалниот јавен обвинител, туку и наспроти редовниот суд. Значи, ние сите сега зборуваме за воведување на специјалното јавно обвинителство како посебен орган на прогон, но забораваме дека тие предмети повторно ќе бидат дадени на работа пред редовниот суд, кој што можел и досега да одлучува по поднесени обвиненија на ваков или на таков начин. Лично мислам дека ќе има добра завршница, јас сум оптимист. Би сакала ова никој па да не се повтори, затоа што како граѓани на оваа држава се чувствам загрозено кога ќе ги видам сите овие фрапантни бројки, се осеќам несигурно, а како правник пак не можам да ја напуштам вербата во правниот систем. Ќе прашам нешто индискретно. Дали имате абери од овие кои се предмет на бомбите кај вас и во адвокатската фела дека имаат потреба од подготовка на одбрана, на размислување, на правни консултации? Постојат барања за правни консултации, не да не. Има поинаков пристап. Има, значи, од некои учесници кои што сакаат да се иземат од сите понатамошни постапки. Има поединци кои што сакаат да учествуваат во тие постапки, да допринесат за побрзо решавање, а консултациите се присутни. Добро. А што вие мислите, Чупеска и Пировска, дали мислите дека за цето ова има малку, може би, свесно тактизирање и на едниот и на другиот лидер да се пролонгираат изборите и да не заврши тоа така брзо по кејф на Заев и на штета на Гуевски? Апсолутно дека постои скепсија и кај мене и по однос на двете работи кои што ги споменавте. Јас никогаш нема да имам потполна верба во ниту една политичка партија. Мено затоа и постои граѓанскиот сектор да ги мониторира политичките партии и оние, особено оние нормално кои што се на власт. Јас сепак чувствувам скепса и по однос на тоа како ќе завршат постапките. Дали навистина ќе одговараат кривично сите оние кои што беа инволвирани во кривичните дела за кои што слушнавме, и при тоа мојот најголем страф е амнестијата. Ние никогаш нема да излеземе од оваа криза и никогаш нема повторно да ги воспоставиме темелите на демократијата ако не одговара Груевски и неговата екипа. Кривична одговорност мора да постои веќе еднаш за политичарите. Зашто од амнестија донесе законски решение дека аболицијата во многу специфични ситуации сега, а дека за ова не може, особено за изборни измами, например. Јас ви кажувам дека мојата скепса останува се и до оној момент додека не видам дека тој ќе биде соочен со судска постапка и дека ќе биде соочен со обвинение, дека биде соочен со казна. Санкционирање мора да постои. Правната несигурност, недовербата на граѓаните, тој проблем никогаш нема да го надминаме ако граѓаните не станат свесни дека правдата почнала да функционира, дека институциите почнале да работат и дека постојат заради нив граѓаните, а не заради политичарите на власт. Се додека не се смени тоа, ние никогаш нема да имаме демократија. Може на нашиот трибунал да му се случи Раселовиот суд, кога во првиот налет беа донесени сериозни осудителни оценки, не како правосудни одлуки, туку како морални чинови, за бруталноста на Виетнамската војна, за бруталноста на агресијата на американците, геноцидот тамо што е правен и така натаму. Дали тоа би можел да го пренесеме врз геноцидот, врз демократијата во Македонија преку вашите дебати? Дефинитивно да, зашто да не? Мислам, тоа е поентата на судот. Судот би рекла и на философски расправи ке се бави околу тоа што значи правда, меѓу другото.
Во однос на ова што прашавте претходно, ако да. Добро разбрав, не би се сложила дека Груевски и Заев се тие што тактизираат општеството, има потреба од одложување на избори. Како ќе спроведуваме избори тука, кога немаме среден избор, избирачки список, немаме ова попис направено, инкриминирани во од бомбиве, гледаме некои се членови таму во комисијата, сам целиот процес, не од перспектива на партија, јас како граѓанин сум загрижена какви ќе бидат избори, па дури и опозицијата да добија, дали каков ќе биде исходот од едни такви избори, да речам. Зошто сте оптимист дека можете да го подигнете јавното мислење во една инаку аморфна граѓанска Македонија, во која, например, во Скопје, за еколошкото загадување имаше да. 500 луѓе, во која во Тетово наспроти тоа имаше 7000 луѓе на улица, без оглед дали тоа беа млади и возрастни и така натаму. Што е тоа? Сега да бидам вулгарен, поселанчување на Скопје или урбанизацијата на Тетово? И ја сваќаат тетовчени граѓанска димензија на револтот наспроти Скопјани, кои, мислам, дури дека сите сме клиентелистички расположени. Па не би се сложила со вашиот впечаток, мислам немам таков впечаток, бидејќи како што кажав, трибуналот ќе се бави со општиот човечки морал. Не верувам дека во Македонија интелектуалците и сите други граѓани не сакаат да ја реанимираат оваа важна страна на општественото живење. Во крајна линија, доколку да има, еве условно кажано, таков тип на исход како што вие кажавте, поважно е јавноста да се соочи со сите аспекти на неправдата, значи правдата не сме да биде заборавена, ние ќе го документираме тоа што се случило, тоа не сме да се заборави. И на крајот, ако не успееме во намерата со трибуни с цивилис, тоа не значи пораз за нас лично како индивидуи што сме се заложили, напротив, голема победа ќе биде тоа за нас, затоа што сме биле тие кои што сме направили ете нешто, тоа ќе биде пораз за целото општество. Јас така го разбирам. И што сема за крај, Трпеновска, ќе направим една аналогија, па нека биде и аналогија контрарно. Ние немаме првпат афери со преслушувањето. Јас тоа го зборам 2-3 пати. Имаше да. И со Црвенковски, имаше и со директорот на и премиерот Костов и така натаму. Дали нешто од таа, условно да кажам, правна пракса, судско мислење, би можело да биде применливо и во ова постапка со специјалниот обвинител, кој инаку регуларно ќе се одвива преку Законот за кривична постапка и судските норми. Така е. Законот за кривична постапка како извор на правото не ја признава судската пракса. Така да ова ќе бидат индивидуално работени предмети врз основа на одредбите на Законот за кривична постапка и сите предходни искуства нема да имаат влијание. Има една уште со тоа и завршувам. Има една парадоксална теза. Едната е дека способни јавни обвинители има и дека дел од нив се во тимот на Јанева, а другата е дека тие и такви кои што биле под директива на обвинител Зворлевски не можеле да функционираат поради реалната посесивност на власта врз обвинителството. Дека има способни јавни обвинители, има. Значи, општо е мислењето за слабостите на судството, за слабостите на јавното обвинителство, меѓутоа, на секоја дискусија јас потенцирам дека постојат многу квалитетни суди и квалитетни јавни обвинители. Јавното обвинителство по начинот на својата организација многу зависи од шефот на тоа јавно обвинителство. Значи, таму е еден принцип на хиерархија. Нема слобода на своје убедување како што постои во судот. Во јавното обвинителство се работи во принцип на хиерархија. Од тука е многу важно шефот на јавното обвинителство да може да размислува слободно и без никаков притисок. Доколку шефот на јавното обвинителство не е слободен во своето размислување, во носење на своите одлуки и постапување како областен тужител или како некој што ги гони кривичните дела, тогаш реперкусиите ги чувствуваат сите подолу во хиерархијата. Но дека има способни заменици јавни обвинители, основни јавни обвинители има и јас не отстапувам тоа моето тврдење.
Дали верувате во тимот на Јаневска? На Јанева, пардон. Мислам дека е прерано да искажам моје мислење. Искрено јас, како веројатно поголемата јавност, бевме изненадени од изборот на госпоѓа Јанева, бидејќи се шпекулираше со некои многу позвучни имења и од научната фела и од фелата на практичарите. Меѓутоа, колешката еве покажува една енергија, покажува една истрајност, дај Боже да издржи до крај. Ви благодарам, поштувани гледачи, тоа беа моите вечерашни гости. Доктор Ана Чуперска, адвокатот Наташа Трпеновска и Уранија Пировска од Хелсешки комитет. Уште еднаш ве подсетувам дека во среда, во 12, на Правниот факултет, прва дебата на Граѓанскиот трибунал, посветен на бомбите, поделено во 4 точки, 4 поголеми кластери на кривични дела. Изборни измами, полициска бруталност, нарушување на уставниот поредок, корупција предизвикана од лукративни мотиви. Ако ова сето го направите, капа ќе ви се ми. Тоа е во перспектива, значи, тоа се кластерите на повеќето случаи кои што имаме намера да ги резидам. Кога почте вола кластери ми делуваше на текстилни кластери, дека нешто ќе штанцат. Па баш убаво. Ќе креират. Благодарам многу, уште еднаш, пријатна вечер. Утре сте со Снежана Луперска Соза. Следуваат програми од трета категорија, што не се препорачуваат за деца под 12 години. Необходен е надзор од родител или старател. We are being watched. The government has a secret system, a machine that spies on you every hour of every day.